На 35-тата седница на Советот на општина Кочани, советниците донесоа одлука за давање под закуп на недвижни ствари, опрема во Спортско-рекреативниот центар Пониква на користење под закуп за 10 години. Под закуп се даваат електромашинската опрема, ски лифтови инсталиран на Пониква, ски лифт Тројка, како и машинска опрема, мал ски лифт инсталиран на Пониква, познат како Единицата. Исто така под закуп се дава и недвижен имот, придружни објекти на ски лифтовите на Пониква и тоа. Зграда број 12, мали комерцијални објекти, објект за одмор и рекреација, брвнара, приземје, кат 1 и поткровје на место викано Пониква со површина од 163 метри квадратни. Зграда, придружен помошен објект на ски лифт Тројка, објект за продажба на билети и друга намена, приземје на место викано Заратски рит со функционална површина од 6 метри квадратни и зграда, придружен помошен објект на ски лифт Единица, објект за чување на ски опрема и друга намена, приземје на место викано Пониква со функционална површина од 32 метри квадратни. Времетраењето на договорот за закуп е 10 години со можност за продолжување на истиот. Постапката за закуп на ствари во општествена сопственост ќе се спроведе по пат на електронско јавно надавање.